Го следите најновото издание на регионалните вести, прво за оваа работна недела. Изгоре куќа во село Туденце, сопственост на семејството Тасевски. Пламените јазици избувнале синоќа околу 22 часот, откако удрело гром во покривната конструкција. Пламените јазици му го уништија речиси целиот дом на семејството Тасевски во Туденце. Горниот кат од куќата е пеплосан, оштетено е приземјето од водата со која се гасел пожарот. Семејството вели дека оганот избил откако на покривната конструкција удрил гром и од пламените јазици биле зафатени сите соби. Вознемирени од трагедијата не сакаат да зборуваат пред камера, но среќа во целата несреќа е што на горниот кат од нивниот дом немало никого. Во големата трагедија никој не е повреден. Пожарот кој избувна синоќа околу 22 часот е целосно локализиран во 4 часот утринава. Сме тргнале со четири противпожарни возила и седум пожарникари. Сме дошле на лице место и сме виделе дека куќата била скроз цела опколена и во пламен. Работевме, се боревме со огнените, пламените јазици, се боревме околу 2 часа и нешто, околу 3 часа, значи, додека да го ставиме под наша контрола, но постоеше и голема опасност од струја, да речеме, од струјата, бидејќи изгледа причината за појавениот пожар во ова куќа е баш електричната инсталација, значи удирало гром, покажување на граѓаните од село Туденце, значи имало гром. Нашата работа беше огнените пламени јазици да не се прошират низ други куќи, оти гледаме и гледате дека има овдека и други куќи залепени сите со една со друга, нарочито со изгорената куќа, двоспратна што е овдека, што се гледа. Командирот Алити вели дека имало пожари кои избивале при удар на гром, апелира на внимателност при неповолни временски услови. Од често пати ни се случува, сме имале ми и порано, сме имале у општина Теарце еден случај кај што ни изгоре една машина, исто од удирање од гром. Други случаи не памтим дека имало така, но има, нормално, тоа е природна појава, кај што удира гром и ете доаѓа до појавување на пожар. Што да апелирам до нашите граѓани да бидат многу, многу присебни за секој случај при појавување на вакви пожари, значи, не треба многу, треба само една мала искра и ете да се догоди ова голема катастрофа што стварно тешко е да се надокнади ова изгубено што е овој пожар. Попладне во семејството Тасевски го посетија претставници на општина Јагуновци и градоначалникот Дарко Блажевски. Општинските власти разгледуваат можноста семејството добие помош потребна за санирање на домот каде нема услови за живот. 27-годишник од село Требош бил нападнат од жител на истото село. Во тепачката се вклучил и таткото на нападнатиот, кој конфликтот сакал да го разреши со пиштол. Полицискиот билтен на СВР Тетово бележи и приведен албански државјанин и пријава за исчезната 41-годишна жена. 47-годишниот Ј.С. од тетовското село Требош вчера вечер околу 20 часот и 30 минути во полициското одделение Групчин пријавил дека неговиот син, 27-годишниот Р.С., бил физички нападнат од 35-годишниот Р.С. од истото село, кој претходно го побарал телефонски за да се видат кај училиштето. Најпрво 35-годишниот Р.С. го удрил со тупаница, а откако 27-годишниот со исти иницијали му возвратил, извадил нож, но тогаш Ј.С., кој во меѓувреме пристигнал на местото, извадил пиштол и го вперил кон 35-годишниот Р.С., пошто се вмешале други лица и ги разделиле. Нешто подоцна 35-годишниот Р.С. лишен е од слобода, одземен му е нож и метален боксирач, додека 47-годишниот Ј.С. одземен му е пиштол кој го поседувал со дозвола. Се работи на целосно расчистување на случајот. СВР Тетово информира и за приведување. Ноќеска околу 4 часот и 20 минути во близина на маркет во Тетово приведен е албанскиот државјанин, 33-годишниот А.Ѓ, кој не поседувал никакви документи за идентификација. По приведувањето и задржувањето поради непријавен престој, предаден е на Одсекот за прекограничен криминал, миграции, странци и реадмисија Тетово за натамошна постапка. Полицискиот билтен на СВР Тетово бележи и пријава за исчезната 41-годишна жена. Исчезнувањето го пријавил нејзиниот син, 23-годишниот Д.М, според кого вчера околу 10 часот пријавил дека претходниот ден околу 17 часот од дома се оддалечила неговата мајка, 41-годишната С.М. Според неговото кажување, таа заминала кај роднини, но не се вратила назад. Се превземаат мерки и активности за пронаоѓање на пријавената С.М. Во изминатите шест месеци, пет лица го загубиле животот во сообраќајни несреќи. Во овој период регистрирано е зголемување на бројот на сообраќајните незгоди за десетина проценти во однос на ланското полугодие. Вкупно 517 сообраќајни несреќи се регистрирани во изминативе шест месеци на подрачјето на Секторот за внатрешни работи Тетово, или десетина проценти повеќе во споредба со истиот период лани. Поголемиот број од сообраќајките се случиле во Тетово, 397, додека 120 во Гостивар. Во овие несреќи пет лица го загубиле животот, во Тетово четири, во Гостивар едно, а 465 лица завршиле со телесни повреди, 393 биле од Тетовско, 74 од Гостиварско, додека вкупната материјална штета се проценува на над 23 милиони и 600 илјади денари, во Тетовско над 17 милиони 800 илјади денари, а во Гостиварско над 5 милиони и 700 илјади денари. Најчеста причина за случајните сообраќајни несреќи во Тетовско-Гостиварското подрачје е неприлагодена брзина, односно пребрзо возење, 155, од кои 113 во Тетовско и 42 во Гостиварско. Потоа непочитување првенство на минување, 65, од нив 54 во Тетовско и 11 во Гостиварско, недржење страна, 30, од нив 14 во Тетовско, а 16 во Гостиварско. Сообраќајните несреќи во овој период со повредени лица заокружени се со 143 кривични пријави, 111 во Тетовско, а 32 во Гостиварско, кои се поднесени против 147 учесници, од нив 114 биле од Тетовско, а 33 од Гостиварско. Најмногу за сторени кривични дела за загрозување на безбедноста во сообраќајот, како и за неукажување на помош. Во ТРЦ денес се одржа работен состанок на владини претставници со градоначалникот, на кој се разговараше за состојбата на Ромите и нивните проблеми во оваа општина. Потребата од донесување локален акциски план за сите приоритетни области од Стратегијата за Роми, како основен документ во кој плански ќе се предвидат активности за подобрување на состојбата на Ромите во општина Теарце, ја истакна министерот без ресор Аксел Ахмедовски по денешната средба со градоначалникот Исен Асани. На работниот состанок во Теарце, на кој се разговараше за состојбата на Ромите во таа општина, присуствуваа и заменик министерот за внатрешни работи Агим Нухиу и косовскиот министер за внатрешни работи Бејтуш Гаши. А на оваа средба јас како министер за спроведување, односно имплементација на стратегијата за Роми, ги известив сите присутни овдека за можните начини на соработка помеѓу Владата на Република Македонија, поточно со кабинетот кој што го раководам, и со општините, односно единиците на локална самоуправа. Укажав на фактот дека е потребно да биде усвоен локален акциски план на ниво на општината, кој што ни е како основен критериум за да можеме да помагаме, односно финансираме одредени проекти од било која област. Ги известив дека фокусот на нашето делување, односно на кабинетот, е домувањето, односно решавањето на инфраструктурните и комуналните проекти, а тоа значи дека во иднина, доколку од страна на градоначалникот, односно општината на вашата општина достави до кај нас проекти или веќе ако ги има да ги достава, за да можеме ние на некој начин да ги isfinansираме, а кои што проекти ќе ги користат, односно ќе бидат привилегија на сите етнички заедници кои што живеат во вашата општина. Особено ми е драго информацијата која што имам добиена од вашиот градоначалник дека и ромската заедница е вклучена во јавната администрација, воопшто инкорпорирана, односно е вклучена во системот на вашата општина. Имам сознание дека се вработени неколку лица од ромската заедница во општината и дека во иднина ние можеме да развиеме соработка на сите полиња, односно во областите кои што ги поддржувам, односно ги работам како министер во кабинетот. Денеска ни беше чест да имамо гости, господинот министер од Владата на Република Македонија, исто така и господинот заменик министер за комитетите што живеат во Република Косово. Ние тема на дискусија беше како да соработуваме во сите области, почнувајќи од култура, спортот, образованието, здравството и благодарение на тоа наша држава, значи, добила и покана во Европска Унија и ние сме спремни да чекориме заедно, а уште еднаш благодарност до господинот министер, ни е ветено дека ќе не поддржуваат за проектите што ги има општина Теарце, сега и во иднина, ние да аплицирамо и да имамо поддршка од централна власт за реализација за сите граѓани во интерес на општина Теарце и пошироко. На денешната средба беа разменети позитивните искуства на двете земји и беа договорени идни средби во фокусот на нивното делување, во насока на вклучување на ромската заедница, како во Косово, така и во Македонија. Општина Гостивар издвојува околу 2,3 милиони денари од буџетот за уредување на повеќе детски игралишта на отворено. Граѓаните апелираат сите да придонесат новите детски катчиња да не се уништуваат како што беше случај со претходните. Изминатиот период, Гостиварската локална самоуправа обезбеди неколку нови детски катчиња за забава и рекреација на најмалите. Игралишта со лулашки, лизганици и други разни реквизити се поставени спроти зградата на судот, кај стамбените блокови близу големиот пазар, во дворот на училиштето во село Дебреше и најновото во населбата Малеарди. Граѓаните се задоволни што имаат повеќе уредени места каде што може да ги однесат децата да уживаат во своите игри. Она на што реагираат е несовесното однесување на поединци, поради што и претходно на ваквите детски катчиња им беше краток векот. Апелираат сите да придонесат игротеките да не се уништуваат. Одлично, за децава е супер. Одлично. А би требало и на повеќе места вакви работи да има. Значи, ете, децата имаат каде да играат, каде да одат, на улица не се. Супер е. Има големи деца, рушуваат. Ете, даската овде е скршена, значи и за тоа не се пази. А може и по некоја клупа некаде да се стави. Клупи ни фалат. Е, вака, додека играат децата, ние можеме и да се седнеме да се ги вардиме. Е, а иначе одлично е. Одлично. Нас ни се свиѓа. Супер. Значи, ова е од градоначалникот, така? Да. Ете, похвали за градоначалникот. Освен поставување на новите детски игротеки, беа преземени активности и за санација на постоечките, а некои добија и осветлување со рефлектори за да се користат и навечер. За уредување на детските катчиња, општина Гостивар има издвоено околу 2,3 милиони денари од буџетот. Повторна промена на времето. Утре ќе има нестабилност на места со пороен дожд и грмежи. Новата работна недела ја започнавме со релативно стабилно, суво и топло време, но метеоролозите за утре најавуваат промена. Ќе преовладува променливо облачно и нестабилно време, на повеќе места со пороен дожд и грмежи. Локално се очекува да има поинтензивни процеси и во форма на невреме со појава на град, особено во западните и јужните делови на земјава. Утре нашето подрачје ќе биде зафатено од влажна и нестабилна воздушна маса, која ќе предизвика променливо облачно и нестабилно време на повеќе места со пороен дожд и грмежи. Локално се очекува да има и поинтензивни процеси, особено во западните и јужните делови од земјава. Ќе дува слаб до умерен ветер од западен и од северозападен правец. Утринските температури ќе се движат во интервалот од 11 до 20, а дневната највисока температура на воздухот ќе биде во интервалот од 27 до 34 степени. Во Тетово, како и пошироко во Полошкиот регион, утре времето ќе биде променливо и нестабилно облачно со повремени врнежи од дожд, а во попладневните часови ќе биде нестабилно со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, локално можно е да бидат и поинтензивни процесите. Ќе дува умерен ветер од северозападен и западен правец. Утринската температура во Тетово ќе се спушти до 16, а дневната ќе достигне до 29 степени. Потоа, во среда и во четврток ќе дува и умерен до засилен ветер од северозападен правец, кој ќе предизвика малку посвежо време и температурите ќе се движат во интервалот од 24 до 33 степени. УВ индексот ќе има вредност 8. Потоа следува период на претежно стабилно време, а во попладневните часови во планинските предели можна е ретка појава на пороен дожд со грмеж. Инаку и во попладневните часови во текот на вчерашниот ден, на места имаше невреме проследено со дожд и силен ветер. Најмногу дожд во изминатите 24 часа наврнал во Прилеп. Според мерењата на УХМР се регистрирани 13 литри на метар квадратен. Врнежи имало и во Ѓуриште 6 литри, додека 5 во Тетово. Новата работна недела ја започнавме со релативно стабилно, суво и топло време, проследено со сонце, попладне имаше наоблачување. Утринските температури се движеа од 10 до 16, а дневните од 25 до 33 степени Целзиусови. УВ индексот беше со вредност 9. Метеоролозите за утре најавуваат промена. Ќе преовладува променливо облачно и нестабилно време на повеќе места со пороен дожд и грмежи. Утрешните температури ќе се движат од 9 до 14, максималните дневни од 23 до 29 степени Целзиусови. УВ индексот ќе биде со вредност 8. Регионалните вести ги завршуваме овде. Ви благодарам на вниманието. Пријатно.